Сообраќајна несреќа на автопатот Велес-Скопје се случи вчера на 10 јануари и ја потресе јавноста. Како последица од истата има еден починат и едно полесно повреден. Сообраќајот беше 3 часа во прекин. Околу 9 часот и 30 минути автомобил излетал од патот и удрил во банкината, во која што има жртва. Први на лице место била екипата на итната помош од Велес. На лице место била констатирана смрт кај лице возач кое што било на возраст од околу 60-тина години. Од велешката болница известуваат дека околу 10 часот и 30 минути на одделот за хирургија од страна на итната медицинска помош е донесена пациентката Д.С. на 89 години од Прилеп, повредена во сообраќајната несреќа. Пациентката се здобила со лесни телесни повреди на главата и на десна подколеница. Задржана е на обсервација на одделот за хирургија при Општа болница Велес. СВР Велес изврши увид на местото на настанот.